To ja koristam ova prilika da im posakam dobro zdravije na decata, na roditelite, uspešna učebna godina i najvažnije to da vloživat maksimalno vo znanje. Mislim дека to je najvredniot i najvistinskiot kapital na sekoj čovjek, zato što samo taka, со збогатени со големо знаење, навистина ќе можат полесно да ги совладуваат пречките во животот. Во секој случај, општина Битола максимално е подготвена за почетокот на учебната година и се надевам дека и наставниците, директорите, професорите исто така ќе имаат добра и успешна учебна година, исто така и нив ги поздравувам и им посакувам се најубаво. Она што сакам да го кажам е дека бескрајно секогаш сме внимателни кон она што е највредно, а тоа се нашите деца. Убеден сум дека основното и средното образование подготвува одлични наши граѓани, сограѓани кои што исто така имаат можност и понатаму да избираат токму и во нашата општина, на нашиот универзитет, некои од факултетите кои што ценат дека се сродни, блиски или можат да им ги исполнат желбите како професионална ориентација. Во секој случај, овде е основата, овде е базата. Мислам дека нашите наставници, професори се максимално подготвени затоа што гледате дека и на анкетите и на интервјуата и на сето она што значи тестирање на квалитетот на знаењето на учениците, Битола предничи и се надевам дека така ќе остане во иднина. Во секој случај, нека не е среќна новата учебна година, се надевам дека во иднина ќе имаме поголем број на ученици, ќе се радуваме на полни училници, што значи дека и родителите се надевам ќе се заангажираат на некој начин да помогнат и во образовниот процес, а се разбира и за иднината на нашата општина.